За поднесување на барања за издавање на нови лични документи, граѓаните можат да направат резервација на термин преку кол-центарот за закажување термин од фиксен телефон на бројот 0800 192 92, за закажување термини од фиксен и мобилен телефон на бројот 072 92 92 92, електронски на веб страницата на Министерството за внатрешни работи и преку националниот портал за електронски услуги uslugi.gov.mk. Потребните образци се подигнуваат во надлежниот орган, каде се поднесува барањето, или да ги преземат и отпечатат од националниот портал за електронски услуги. Барањата за лична карта и возачка дозвола се поднесуваат во надлежните органи на Министерството за внатрешни работи, а барање за издавање на пасош може да се поднесе и во македонските дипломатско-конзуларни претставништва во странство. Граѓаните поднесуваат барање за издавање лична карта, пасош и возачка дозвола во органите на Министерството според местото на живеење, а од 1.1.2023 година и со употреба на средство за електронска идентификација преку националниот портал за електронски услуги uslugi.gov.mk, согласно со прописите од областа на електронското управување и електронските услуги. Барање за издавање на пасош граѓаните кои престојуваат во странство може да поднесат и во македонските дипломатско-конзуларни претставништва.